Многу изненадувања, подароци, музика и забава ветуваат за новото издание на Априлијада, кое годинава ќе се одржи во Палма Мол во Тетово. Секоја година по повод Денот на шегата во Тетово се одржува оваа манифестација, која е посветена на дечињата. Вклучени во годинешната Априлијада се и децата од детската градинка Реа. Ky është viti i dytë që marrim pjesë në Palma Mall. Децата од градинката Реа имаат учествувано на родендените на Палма Мол, но годинава првпат се дел од Априлијадата. Ќе учествуваат 60 деца, а ќе настапат во групи. Ќе се претстават со песнички рецитали и најразлични точки. Оваа е убава можност за дечињата на оваа возраст да се дружат и забавуваат заедно. Особено е позитивно тоа што е мултиетнички настан. Janë këngë, valle, recitale. За забавата предвидена е четиричасовна програма, настапи на ѕвездичките од детските фестивали, индијанска забава, а за сите учесници следуваат и бројни награди. Domethënë, me rastin e Ditës së Shakasë, për 1 prill, Ова е еден исклучително забавен настан кој е посветен на дечињата. Планирана е богата програма која на децата ќе им понуди гарантирана забава. Очекуваме креативни маски, а ќе им понудиме и многу подароци. Ќе настапат дечињата од најдобрите детски фестивали, а предвидени се и многу работилници, креативни игри. За сите учесници ќе следуваат голем број изненадувања од целиот трговски центар. Janë shumë të rëndësishëm për prindërit dhe Дел од Априлијадата годинава ќе биде и клоунот Лили, која ќе ги забавува дечињата преку најразлични игри, а се разбира ќе бидат присутни и Дизниевите принцези. Оваа година од Палма Мол и Јаболчиња организирана Априлијадата прв пат тука во Палма Мол и ми е чест што сум поканет гостин за да ги забавувам. Мојот дел ќе биде како водител на македонската публика, значи јас ќе зборувам македонски, имам и колешка која што ќе зборува албански. Ќе водам индијанската забава, ќе играме мини диско со кореографија, ќе има катчиња каде што дечињата ќе можат да се нацртаат и катче каде што ќе можат да изработат најинтересна нацртана костимографија за 1 април. Инаку, ми е драго што сакам да ги поканам дечињата да дојдат тука во Палма Мол од 16 до 20 часот на 1 април и ќе се сретнат со Елза, Ана, Рапанзел, тоа се трите принцези. Потоа ќе биде тука Миньон, Мики, Мини и Спајдерман. Неизоставен дел од Априлијадата се дечињата од најпознатиот детски тетовски фестивал Јаболчиња. Ќе бидат изведени и балетски точки од балерините на студиото Менада. Здружението Јаболчиња, како и секоја година, така и оваа четврта година поред, ќе го организира мултиетничкиот настан, наречен како Шега за насмевка или Априлијада, оваа година за прв пат во просториите, во фоаето, поточно долу на Палма Мол, Рамстор. Од причини веќе познати, минатата година знаеме дека заварна на плоштадот и така да годинава не сакавме да ризикуваме и во согласност со маркетиншкиот тим на Палма Мол се договоривме овдека да направиме. Ќе бидат застапени дечиња од градинките, од основните училишта, сите основни училишта кои што ќе бидат спремни за да дојдат да настапат на овој настап. Ќе има една импровизирана бина, една голема бина, веќе таа денеска се прави. До петокот, таму некаде во 4 сатот, како што планираме и почетокот, да биде тоа исполнето за тие 4 сата програма што ќе биде. Се надевам дека ова ќе прерасне во една традиција која што не ќе морам јас да идам да ги барам луѓево за да дојдат, како што е во останативе метрополи, бидејќи Тетово веќе го рачунам за една голема метропола, каде што мултиетничкиот настан треба самиот да се случува сам по себе. Гратис ваучери за оброци, влезници за кино, игротека, промоции и попусти и многу подароци за дечињата ветуваат од организацијата на Априлијада. Најкреативните маски пак ќе бидат наградени од стручното жири.